Добро утро, почитувани. Во Здраво Македонија често отвораме теми кои што се поврзани со нашето здравје, правиме прилози со кои што сакаме да допреме до вас и кога станува збор за некој здравствен проблем, но еве денеска малку повеќе сакам да ја отвориме темата околу масажа. Знаеме дека на телото навистина му треба некогаш и масажа, понекогаш медицинска, понекогаш релакс масажа, има и други типови на масажи, затоа е многу важно да се обратите кај вистинските луѓе доколку почувствувате некаков проблем со вашето тело. Токму повеќе на оваа тема во продолжение ќе зборуваме со Еми која што ќе ни каже најпрво разлика меѓу медицинска масажа или она популарно наречена релакс масажа, кој треба, кој не треба, кој смее, кој не смее да ги прави истите и зашто истите можат да ни помогнат. Добро утро. Добро утро. Ви благодариме што не примивте во вашето студио, затоа што сакаме на нашите гледачи да им кажеме дека негата за нашето тело е многу важна. Ајде најпрво да кажеме која е разликата меѓу медицинска и таа популарно наречена релакс масажа. Па вака, значи тоа се две масажи кои најчесто ние ги користиме за нашите клиенти, така да релакс масажа е за опуштање, нели? И која му прија на секоја жена, која треба да ја прави, најчесто препорачуваме од 2 пати до 3 пати месечно, може и почесто, но тоа би било најидеално. Медицинската масажа е појака и обично се тоа кој има проблеми, нели, што ги боли, како што грб, врат, за кичма, за и тоа е за опуштање на целото тело. Само да додадам дека при самата масажа се активира хормонот за среќа кој е многу битен за самата жена и тогаш кога тој е веќе активиран, нели она е посреќна и повесела. Така. И сега споменавте дека се различни, зашто повеќе доаѓаат? Дали доаѓаат баш да се релаксираат, да го исфрлат тој секојдневен стрес или пак со проблеми, болки во телото и слично? Па повеќето се за релакс, нели, затоа што релаксот го опушта целиот нервен систем, значи тоа делува и на нашата психа, на нашето расположение, ти го опушта целото тело, така да после сме по релакс за целиот ден да го истираме. Така. И сега медицинската, она што ја нарекуваме, кажавте за болки во вратот, во рамениците, во грбот, колку пати треба таа да се практикува доколку има некој таков проблем во текот на месецот? Па обично до 2 до 3 пати исто и таа може да се практикува, све е зависно како луѓето ќе ја поднесуваат, значи какви болки има, до кој степен им се болките. Значи може и еднаш неделно да дојде, ако значи ние после спрема телото на жената одредуваме и притисокот и самата масажа како ќе делува. Значи јас обично гледам како нивното тело реагира, дали она денес ќе издржи малце појака масажа или не, така да после свет тоа ни е со договор. Така. Колку време траат овие масажи? Од колку до колку минути или час? Па ако е цело тело до 45 минути е медицинската најидеално за да го фатиме целото тело, а релакс масажа е до 60 минути. Има и од 30 до 60 минути. Така. Сега дали постои некоја старосна граница од кога може да се практикуваат овие и за мажи и за жени, иако вие во вашето студио нели третирате само жени, но во други студија има и каде што се масираат и мажи. Што е со децата? Дали смеат или не смеат? Дали имаш сознание? Па јас не препорачувам многу јака масажа на млади деца и да вообичаено не доаѓаат многу млади деца, барем кај нас, но и да дојдат ќе биде повише по релакс. Сепак тоа се деца, сепак тоа се нежни, така да не практикуваме многу. Така. И сега од некој искуство кое што сум го имала со вакви снимања, велат дека некогаш се појавуваат модрици на телото, дали се случува такво нешто, дали тогаш треба да се престане со масажи или? Па сега, ако е релакс, нема модрици, не излегува нормално. Ако е медицинска масажа, значи зависно е од телото колку е способно да издржи. Затоа секогаш се практикува и треба да го следиш самото тело кога масираш за да не дојде до тие модрици. Не треба да дојде до тие модрици, но и ако се деси, тоа е реакција на некоја јака болка што она ја имала и така да тоа е. Какво е вашето досегашно искуство? После колку време доаѓање, месец, два, три, некој ги изгубил болките, можеби?
какви приказни имате? Па вообичаено жените одма реагираат, нели леле ме опушти тоа и така. Па сигурно ако е многу јака болка и е стара болка, не може од одма да пушти. Мора нели да дојде неколку пати за тоа да биде порелаксирано за самиот нервен систем прво да се опушти, па самата болка да ја пушти. Така. Повеќе години го работите ова, а дали со текот на годините се зголемува бројот на луѓето кои што сваќаат дека масажата треба да биде наше секојдневие, дека не треба да се доаѓа само кога ќе почувствуваме болка? Па да, се више самиот стрес на живот што сега го имаме сите, сите повеќе практикуваат за некоја масажа, ќе се јават да дојдам за масажа, нели за ги опушта и ондар се поспособни за самиот ден да го истераат и другите денот. Така. Значи еднаш месечно би било во ред да сите доаѓаме? Да, еднаш ако не и више. Така. Обавезно, еднаш месечно барем на некоја релакс масажа за да се опуштите за целото тело, нели да, затоа што со самата масажа вие изфрлате и токсини, изфрлате, значи го ослободувате телото, тоа е така да препорачливо е. Да, уште едно прашање сакав да поставам, дали постои правило, дали треба да дојдеме најадени, гладни, вода претходно, дали треба да имаме пиено, не знам, или воопшто да не пиеме, постои некои такви правила пред масажа? Па не постојат такви правила, мислам тоа не игра никаква улога. Само сите жени приметуваат дека со самата масажа повеќе течности се изфрлаат. После масажата е подобро да испиете малце више течности од тоа вообичаено што го пиете. Затоа што самиот организам многу течности се изфрлаат и многу е убаво и за вашето тело да примите повише течности после масажата. Значи не пред тоа. После. Да, после масажата е боле да примите не нешто количински драстично, но барем нешто више од тоа што секојдневно го пиете. Така. Добро, всушност треба хидрирани да бидеме постојано во текот на денот, така. И ми ти благодарам многу, знам дека имате многу работа, ќе ве оставиме да си работите. Што не посетивте, имајте убав ден. И да си дојдеме на масажа. Така, драги мои, ете, слушнавме која е разликата помеѓу релакс масажа и медицинска масажа, зошто треба барем еднаш месечно да посетуваме, бидејќи навистина сите живееме во текот на денот стресно, помалку или повеќе, зависи кој со што се занимава и каков живот има, но треба да си овозможиме барем еднаш во месецот да имаме масажа.